Македонски патриоти ширум светот. Комедија Македонија веќе 10 години ја шири македонската култура и хумор, кревајќи го духот на Македонецот. Заедно се радуваме на секое ново видео, затоа што ние сме на браникот на вистината. Но сега, наши Македонци, бараме помош од вас, за да не го угасиме каналот поради долгови. Потребни се 1000 македонски патриоти да помогнат со тоа што ќе станат наши членови за само 500 денари или 8,5 американски долари, на следниов начин и ќе гледаат македонски хумор. Одите на каналот Комедија Македонија. Потоа кликнете го копчето „Придружи се“ и повторно на копчето „Придружи се на супер пакетот“. Ние не бараме милостина или донација, напротив, братска македонска помош. А нудиме да гледате 15 македонски комедии кои ги нема на ниедно друго место. Откажете се од еден сендвич и помогнете им на своите браќа Македонци, за да не бидат поради долг превземени од луѓе кои ќе го згаснат овој македонски патриотски канал. Македонски патриоти, 1000 патриоти ќе ја спасат Комедија Македонија. Бидете Македонци, придружете ни се. Дека со оваа новава реформаторска влада, дека конечно ќе има пари, ќе цветаат инвестиции, економијата ќе цвета, бизнисот ќе цвета, стопанството ќе цвета, сите ќе цветаме. Иако после 5 години мене ми стана јасно дека од толку цветање мене само газов ми се расцвета. Ама за тоа ќе ви кажувам малце попосле. И ја така стоиме ние на плоштад, сонцето печи, ја му викам на Перо: „Перо, ајбе“, викам, „да се повлечеме овде под стреава, под сенка“, оти, викам, „ако продолжиме тука да стоиме и да го лижам сладоледов, ќе треба со лажичка да го сркам.“ И ние се повлекуваме, нели, под сенка, јас си лижам релаксирано, Перо нешто драпа, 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 ја него ни слушам, ама многу добро го слушнав кога ми побара 1000 денари на заем, зашо наводно новчаникот го заборавил у другите пантолони, а требало да ѝ купи лек на мајка му, што не бил на позитивна листа. И сега вие сигурно ќе се запрашате што има везе муабетов со Перо, со мојата голгота по доктори и болници. Не, слушајте сега. Значи, ја му давам 1000 денари, он ги зима, жив среќен, тргнуе да ме полюби на античко македонски начин, ја инстинктивно му се тргам, пошто претходниот ден го гледав на телевизија оној холивудскиот филм „Александар Македонски“ и ми текна како Александар у филмот ги љубеше своите генерали на античко македонски начин. Знаете вие каков е тој античко македонски начин на љубење? А? Па она бе со јазици сега, знаете. Е, знам сега некој ќе каже: „Не, тоа е француски начин на љубење.“ Е, па не е тачно. Французите тој начин на љубење го презеле од античките Македонци, само први им текнале да го брендираат, па така сега се вика француски. И ова е тачно. Ова е тачно. Паско ми кажа. А ја многу му веруем на Паско. Како да не му веруеш на човек што носи 3 сати на рука? И со право ги носи. Сака секогаш да биде спремен да му ја затне муцката на секој што ќе го сретне на улица и ќе му каже: „Паско, ти не си точен.“ И ја така, нели, се тргам од другар ми Перо да не ме полюби на античко македонски начин, а он вака се повлекуе, се смешка под мустех, ме гледа и ми вика: „Абе, баце, абе, тебе ти се погоди сладоледов, е, беш ми матер, а? Сите топки ги мавна да ми ебеш матер. А? Супер сладоледов, а?“ Викам: „Супер бе, ебем ти матер, ти да нимаш нешто против?“ „Не бе“, вика, „баце, немам ништо против, ебеш ми матер, крв да ти се стори, али ми беше незгодно да ти кажам, ебеш ми матер, стварно ми беше незгодно да ти кажам, али цело време додека го лижеше сладоледот ти капеше вода од ова еркондишенов директ на сладолед.“ Го гледам Педериштево скопско и си викам, само у Скопје има вакви педерчиќи хомосексуални, што можат мртви ладни да те гледаат како лижеш сладолед врку што капе вода од еркондишн у кој што се мочеле гулабите, и после пола саат уште да ти побара 1000 денари на заем. Абе, педеризмот у овој град е доведен до савршенство. Али скроз. И после некој ќе каже, Боки 13-ка бил обратен. А никој не се прашуе, од кај е научил Боки 13-ка да биде таков? Да не растел случајно у Београду, па тамо го учеле? Не бе, Боки има растено у Скопје. Овде научил да биде таков. И знаете што ми е најстрашно? Што мислам дека голем дел од тие што го учеле се тука вечерва меѓу нас. Или кажано на северномакедонски дијалект, неко меѓу нама ние наш. И така ми се направи некоја шубе од тоа ер кондишенот, некоја кнедла ми застана у грло, вака кревам глава горе, шо да видам? Климата, еј ниш, производња 1984-та, а горе на неа седнале два голуба, им вибрираа тоа газињата од тоа климата и ме гледаат право у очи као да сум првиот рикнат од птичи грип у држава. Леле, луѓе, ко ми се врати сладоледот у ждриг, а ждригот кога ми замириса на птичја кака. Викам, абе, кај најдов да лижам сладолед, кога пола свет леб нема да јаде, бе? И ко ми се направи еден немир на душата, и све почнав да мислам на оние бактериите што почнаа да ми се размножуваат у грло од тоа лајната на гулабите. И секогаш за Охрид демек најскап град, најскап град. Сега може комотно да се каже дека Охрид најскап град. Значи, за се напиеш кафе и сок покрај кеј, треба кај лихвар да се заборчиш. Да, буквално, значи, ама кафе турско и сокот оние на растворање ефтинине. Ак сакаш нешто ладно макијато и Кока-Кола Зеро, пример, појма немам, тогаш треба бубрего да го оставиш под хипотека, све кредит да си крениш и 15 минути уживај покрај кеј, мислам, гледај да поуживаш, зашто најверојатно последно ќе ти е то кафе во животот. Така што опушти се. И сега не знам што се деша, на пример, гледам во Скопје нешто излегува по маркетиве, некои слики по социјалниве мрежи, 2000 денари кило цреши. Аматери. Охрид пред 10 години тоа беше. Кај бевте до сега? Сега под 100 евра кило цреши не можеш да најдеш. Зашо вие знаеш охридскава цреша, Клеопатра ја имат берено. Негде Љубаништа, дур Мадона и свири на харфа и пее Like a Virgin. Катастрофа, заш мислиш ти кога ќе каснеш од ова црешава, соков во уста што ти влегвит, го имет праено ко коктел 10 божици пресвети некој и се осеќаш ко на Клеопатра невиноста да ја имаш земено. Значи, до толку е работава, прејако е. А сега пред некој време со другариве бевме до Битола и седвиме во еден кафич и идат келнеров и ни викаат: „Дечки, да знаете, од пред некое време цениве поскапеа, да не се изненадите.“ Му викам: „Брат, од Охрид сме, мислам, колку ќе се изненадиме?“ „Не, викат, јас да ви кажам, да не речите после нешто многу скапи.“ „Добро“, му викам, носи ценовников, гледаме, еспресо 50-че. Макијато 60, цеден сок 70. Да бе, му викам, брат, да се изненадивме, реално, ама колку беше ефтино. Му викам, со стандардот во Охрид колку што трошиме, реално можам цело мени да ти го нарачам, пола од кафичов да ти купам, бакшиш да ти оставам и пак поефтино да си поминам отколку Охрид покрај кеј. Катастрофа е, значи, до толку е работава. Иначе, ако ви изгледа малце како потресен така вечерва, тоа е затоа што идав од Охрид, по фамозниот автопат, обид за автопат, се извинувам, Охрид Кичево. Да, автопатов го прават толку долго што во исто време, значи, кога ќе го пуштет во употреба, во исто време и за музеј ќе го прогласет. Е, толку години го прават. Се булдожер тој што вози те внукот на та првата генерација што почнале да го прават. Знаеш, ко не била ни фирма тогаш. Тоа нешто невладина организација, здружение на граѓани, ги нашле дебарца, аре стрико, елате овде дупкиве да ги пополниме, овие од Велмеј, ајде, ко наискусни овде дупкиве да ги пополне, толку е. Германци во Втора светска војна, ко минско поле го имет користено, имет речено, стај го, ќе им се најдет на овие глупи, се за автопат ќе го користет. Значи, катастрофа. Не знам, онде сигурно и не знам дали имате заприметено ко ќе одиш, ко со бранчиња е некој, ако видиш, вака се движиш. Сигурно Јордан Плевнеш идејно решение има давано, нешто за уметнички дојам да имат. Тоа е зато кога ќе се движиш на кај Охрид, да го почувствуваш разбранетото езеро на асфалтот Охрид Кичево. Ам добро, тоа е кога ќе одиш на кај Охрид, знаеш дека езеро имат, разбирам, ама кога ќе одиш од Охрид на кај Кичево, е па тогаш едноставно ќе кажете кичевска работа, тоа е. Кичевска работа ти е единица мерка за нешто што не чини во државава. Зашо сакаш, кажи, масава кичевска е, не чини, тргнете, а толку е, така се. Јако, баба ми кога бев мал, вака ми викаше: „Кире, учи школу да работиш у канцеларију. Ако не учиш школу, ќе будеш жандар. Само за жандар не траже школу. И куче од улицу да го однесеш у полицију, вуче ќе стане.“ Ама ја не ја послушав, отидов у полиција. Ле, луѓе, како ми стоела таа униформата, бе, кој ќе сум излегол на улица, бе, сите по мене се вртеле. Додуше, ја малку врцкав со газето, ама тоа од навика. Е, али, и толку ја сакав униформата, што дури сакав да ѝ ставам и розеви еполети и копчиња, али неќев да провоцирам од почеток. Ама морам да ви признаам, леле, пендркот колку сум го сакал. Абе, од раце не сум го испуштал. Дури си го ставав потпирница за време на спиење, она имаш тврдо она потпирница, али ти додека спиеш не знаеш дека е пендрак. И морам да ви признаам, само еднаш сум го употребил у рок у служба. Имаше еден манијак што ги плашеше девојчињата у мало, јас сум го бркал и ко сум го фатил, абе, за пола сат со тоа пендркот сум го преваспитал. После плашеше само мушки. И така ја го земав пендркот после употребата и го однесов на хемиско и таа што работи тамо ми вика: „Абе, вика, господине полицаец, следниот пат барем после интервенцијата стави или пред интервенцијата ставете му кондом.“ И добро, сега. Арно ама овие старшиниве разбраа како сум го преваспитал јас овој манијаков и ме пребација, ме однесоа во увидна. Леле, во увидна колку има луѓе тамо живот. Колку се богати полицајците што работат у увидна. Ја прво мислев дека они приватизирале некоја раскрсница за евро, ама после сватив шо е штосот. Седам ја така еден ден у таа Крайслерот со колегата и лижеме сладолед на стапче. Кога сум со тој колега, многу лижеме и се такмичиме кој побрзо го излиже, тој искача надвор и лепи казни, значи негова смена. Али пазете, не смееш да грицкаш, само лижеш. И така ние лижеме сладолед и у тој момент гледам една нова Тојота застануе на црвено светло. И у тој момент еден тип на точак изгуби контрола на воланот и со сета сила се бапнува Тојотава. Овој колегава срипа, ги извади тоа гаките од испотениот гс, тргна кон овој несреќава, удесов, ја тргнав веднаш по него и како дојдовме до колава, овој возач што беше на Тојотава, еден целиот така бланширан, излезе од Тојотата и почна да му се дере на овој што го удри со точакот. „Па гледаш ли каде возиш, наркоманиште едно џанкерско? Па нели гледаш колку васпитано си стојам овде на семафор со чичка нова кола и ти се најде да ми ја демолираш, шабанарио една сељачка. Па вчера татко ми ми ја купи да ме почасти за отварањето на мојот нов салон и ти се најде тука да ми ја удираш, мастурбанту еден дркаџиски. Па имаш ли ти уопште можност да ме обештетиш, бе, шупак еден издрндан?“ А на тоа овој дечково го гледа онака спокоен, мртов ладен и му вика: „Баце, добра кола се купуе, али добар дечко у Скопје тешко се наоѓа. А нас двајца судбината као да не спои. Судбината како да сакаше да ти го бапнам аутото.“ И на тоа овој бланшираниов смени израз на лице, смени овој боја на глас и му вика: „Леле, брате, каде те удрив, многу да не те боли? Ај, кажи ми каде те боли, на кое место те боли?“ А овој му вика: „Баце, абе, има едно место што ме боли, ама треба да го бубиш за да помине.“ И на тоа се фатија двајцава за рука, си влегоа у колата, а мене она милина околу срце, затоа што тогаш сватив дека сепак постои љубов на прв поглед. Али овој колегава мој не ја свати таа работа, се изнервира, вика: „Чекајте бе, застанете, а за увидов кој ќе плати?“ И тогаш овој бланшираниот извади 500 евра, ги фрли кон нас и стисна на гас. И тогаш ја уствари сватив зошто полицајците во увидна живеат толку добро и сватив уште една работа. Дека не е лошо да си фатиш добар дечко.